Fuck Up Nights Скопје е лиценца која што е земена од франшизата која започнува од Мексико, се одржува во над 300 града во светот или над 90 земји глобално и од 2023-та па наваму ова ни е веќе седмото издание. На Fuck Up Nights или ноќите каде што зборуваме за нашите неуспеси, конкретно во делот на Скопје, бидејќи лиценцата се врзува за град, важно е да споделуваме тоа што претставува неуспехот, но и луѓето кои што ги избираме како говорници, се луѓе кои што доаѓаат, ги споделуваат своите успеси до одреден период, потоа падовите кои што ги имале или неуспехот кој што го доживеале и од тој неуспех како успеале да се излечат, да станат, како успеале да научат многу работи, што научиле, зошто научиле и како понатаму сето тоа што го научиле или го искусиле или предизвиците кои што ги надминале, им помогнале во животот за да можат да ги применат во следниот успех. На Fuck Up Nights вие за да бидете говорник не треба да бидете човек кој што сега го живее неуспехот. Не, напротив. Треба да бидете човек кој што бил успешен, паднал толку ниско или доживеал одреден неуспех, кој што го треснал од земја, научил многу работи од него, станал од неуспехот, станал од земја, се исправил и потоа продолжил да оди. И сето тоа што го научил го применил во понатамошниот живот, во понатамошната кариера, најмногу професионално гледано, и сето тоа му помогнало или им помогнало, впрочем, на луѓето да се издигнат и да бидат многу поуспешни. Често сакаме да споделиме дека во Fuck Up Nights луѓето не зборуваат како летаат на сите страни еднорози, се е тоа розово и се тоа виножито и слично, туку напротив, зборуваме за тоа што многу ретко се зборува и многу е срамежливо, луѓето се многу срамежливи, не сакаат да зборуваат, сакаме да создадеме култура која што не што не сака да зборува, туку сака да споделува што е тоа неуспех. Сака да сподели како тој неуспех го надминале. Сака да сподели другите да научат, да преземат искуство и да преземат знаење од тоа како вие тоа да не го повторите во својата кариера и како вие тоа да не го применувате понатаму. Туку напротив, искуствата, практиките и се што некој успеал да достигне, како вие да не го повторувате тоа? Како тоа да го примените во вашиот личен и професионален развој? Токму тоа е Fuck Up Nights. И Fuck Up Nights Скопје сака да направи една заедница, која што ќе зборува понатаму, која што ќе ги научи луѓето и ќе ги пресрами во најмала рака.